Градот под Пелистер го почна чествувањето на својот заштитник и одбележувањето на празникот посветен на преподобен Нектариј Битолски со културно-уметничка програма посветена на светителот. Во сабота со почеток во 18 часот во Народниот театар во Битола градот ќе слави. В недела утрото на божествена литургија ќе чиноначелствува митрополитот Преспанско-Пелагониски господин Петар со почеток од 8:30. Во 10:30 часот се очекува почетокот на свечената литија во чест на Свети Нектариј Битолски, која ќе започне од дворот на црквата Свети Димитри, а ќе продолжи покрај градската библиотека, преку широк сокак до плоштадот Магнолија и повторно собирање во храмот Божји. Напладне во градоначалничкиот кабинет ќе има прием на митрополитот Преспанско-Пелагониски администратор австралиско-новозеландски господин Петар. Имено заштитникот на Битола, преподобен Свети Нектариј Битолски, родом од Битола, се подвизувал најпрво во манастирот Свети Врачи кај Битола, заедно со својот замонашен татко Пахомиј. Потоа преминал на Кареја, каде што го продолжил подвигот под раководство на старците Филотеј и Дионисиј во келијата на Свети Архангели. Починал на 5 декември 1500 година, која дата се зема за славење на неговиот празник по стариот црковен календар. Неговите чудотворни мошти, цели, нетлени и благоухани, сѐ уште почиваат во истата келија.